Денеска имаме една исклучителна можност да ве запознаеме и вас, а и нашата јавност. Во нашиот град се представници градоначалникот на Краљево, исто така помошниците на Краљево, Валјево, замениците градоначалници и се разбира представниците на стопанските комори. Ова е многу важна средба, ја договоривме преко амбасадорот, македонскиот амбасадор во Србија, господин Љубиша Георгиевски. Тој посредуваше, цениме дека имаме заеднички теми со кои што денеска ќе бидат предмет на нашиот разговор, теми кои што се насуваат на стопанскиот развој и акцентот е ставен токму таму. Тие се запознаени, веќе имавме една средба кај мене во кабинетот со сите поволности и сето она што значи нашата индустријска зона Жабени, поволностите што ги дава Република Македонија и се разбира специфичните поволности што ги дава самата општина. Тие имаат своји искуства исто така, кои што денеска ќе ги споделиме. И за оваа цел практично ги повикавме и нашите представници, стопанственици, представниците на нашата стопанска комора, регионалната стопанска комора, се разбира со представниците на нивните стопански комори да разменат искуства. Денеска разговараме на тема стопанство и инвестиции. Она што е најзначајно, бидејќи проблемот со невработеността практично е проблем во сите ЕКСЈУ републики, кои што имаат сличен историјат и слични практично процеси кои што се одвиваат во целиот регион. Значи, практично невработеноста, која што е еден од најголемите проблеми, се обидуваме на разни начини и размената на искуство на вистина убеден сум дека ќе ни помогне да стигнеме до што повисока цел. Целта се разбира крајна и на едните и на другите кои што сме на заеднички состанок, е што подобри услови за вработување на нашите невработени граѓани. Во таа смисла ги поздравувам нашите пријатели од Србија и се надевам дека овој состанок иницира заедничка средба и средби меѓусебни на самите стопанственици кои што денеска ќе се запознаат токму на овој состанок кој што го закажавме со нашите пријатели од Србија. Господине Талевски, во ситуација имаме размена, пренесување на знаења од општина Битола со индустријската зона Жабени, Кромберг и Шуберт и другите инвеститори веќе има одреден степен искуство. Да, па тоа веќе е да, апсолутно, значи тоа веќе го разговаравме. Едноставно и се понудивме со нашите услови и на нивните стопанственици. Во секој случај целта е привлекување на инвеститори и создавање можности за заедничка соработка. Убеден сум дека во денешната средба, во меѓусебните разговори, стопанствениците ќе откријат сигурно интереси каде да соработуваат. Ние стоиме со нашите услови, со нашата индустријска зона, со нашите поволности и се разбира со потенцијалите на нашите стопанственици, кои што исто така се на денешниот состанок, а секако тие со своето искуство, со своите интереси, со своите поволности и сето она што би значило една заедничка размена на искуства, поволности, за да ја постигнеме заедничката цел.